Изговори поделба на зборовите на слогови. Здраво, дечиња! Денес ќе научиме нешто многу важно. Како се изговараат и делат зборовите на слогови. Ајде да почнеме. Зборот е дел од реченицата. Секој збор е составен од гласови, а секој глас има свој писмен знак, буква. На пример, зборот love го изговараме со едно издишување воздух од устата. Love. Кога го изговараме зборот зајак, за-јак, издишуваме воздух два пати. Зборот лисица, ли-си-ца, има три издишувања. Ли-си-ца. А зборот верверица, вер-ве-ри-ца, има четири издишувања. Вер-ве-ри-ца. Тоа значи дека зборовите се составени од слогови. Слог е дел од зборот во кој има само една самогласка. Секој слог се изговара со едно издишување на воздухот. Зборот може да има еден, два, три или повеќе слогови. Слоговите ни помагаат полесно да пренесеме дел од зборот кога пишуваме од еден ред во друг. Ајде да погледнеме неколку примери. Зборот небо има еден слог. Небо. Зборот сака има два слога. Са-ка. Зборот планина има три слога. Пла-ни-на. Зборот училница има четири слога. У-чил-ни-ца. Ајде сега заедно да поделиме уште неколку зборови. Уво. У-во. Рака. Ра-ка. Марија. Ма-ри-ја. Скопје. Ско-пје. Телевизија. Те-ле-ви-зи-ја. Круна. Кру-на. Сонце. Сон-це. Книга. Кни-га. Тротинет. Тро-ти-нет. Сликовница. Сли-ков-ни-ца. Браво, дечиња! Сега знаете како да ги делите зборовите на слогови. Продолжете да вежбате и ќе станете вистински јазични волшебници. До следното видео! Читајте, пишувајте и забавувајте се со македонскиот јазик. Довидување!